мораме да искористиме оваа шанса, бидејќи следна нема да имаме. Од другата страна, имаме политичка партија, ДПМН, чијасто суштинска основна цел е да се скршне од патот. Ни да има одговорност, ни да има правда. Гласот за ДПМН и за нивните сателити е бело знаме предавање во однос на правдата. Меѓутоа, и седењето дома е бело знаме и предавање во однос на правдата.